Добар ден, почитувани гледачи. Следува добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Денеска ќе зборуваме за неонатална хирургија. Мој гостин и соговорник во студиото е доктор Лазо Јовчевски, специјалист по детска хирургија и директор на клиниката за детска хирургија. Доктор Јовчевски, добар ден. Ви благодарам што прв пат сте дел од добриот доктор. Ви благодарам на поканата. На почеток, докторе, што се подразбира под неонатална хирургија? Неонатална хирургија е дел од детска хирургија и се занимава најчесто со вродени аномалии во неонатална возраст. Значи, зборуваме за специфична патологија која што се однесува на новородените деца. Неонаталната хирургија е високо специализирана гранка. Можам да кажам дека е најкомплексна гранка на детската хирургија и предпоставува вродени аномалии и состојби на повеќе системи и органи кај новороденото. Так, според медицински аспект, до која возраст бебињата се сметаат за новороденчени, односно спаѓаат во таа неонатална категорија? Да, неонатална возраст е во текот на првите 4 недели, значи до 28-миот ден. Тоа не е арбитрарно земена граница, него е детерминирана од спецификата на анатомијата и физиологијата на едно новороденче. Нели постои во педиатријата област неонатологија што се занимава со детските болести во текот на неонаталниот период, односно непосредно после раѓањето до навршен 1 месец од животот. Паралелно со тоа и неонаталната хирургија се занимава најчесто со вродени аномалии кои што треба да се лекуваат, а се однесуваат на тој период, непосредно после раѓањето. Самата физиологија во неонаталната возраст, недоразвиеноста на системите и органите, на функцијата, на термодинамиката, спецификата на органите ја детерминира и ја ограничува возраста која што ја нарекуваме неонатална возраст. Споменавте дека неонаталната хирургија е една од најспецифичните хируршки гранки. Еве како појаснување, освен недоразвиените органи или самата физиологија, по што друго се разликува од хирургијата кај веќе поголемки дечиња и кај возрастните? Како што кажав, значи самата патологија детерминира хирургијата. Значи, основоположниците на детската хирургија и на неонаталната хирургија, Грос и Лед, кажале дека не е доволно да земеш мали инструменти или да ги минимизираш пропорционално движењата за да станеш детски хирург. Затоа се разликува, бидејќи се специфични состојбите, односно болестите кои што се лекуваат. Тие се болести кои што настануваат во текот на интраутериниот живот и се манифестираат веднаш по раѓањето. За разлика од сите останати хируршки гранки, каде што нели на претходно здрав човек, организам, настанава некоја состојба која што понатаму треба хируршки да се лекува, тука станува збор за состојби кои што се манифестираат непосредно по раѓањето и за кои што е потребен хируршки третман во таа рана возраст. Така, кога ги споменавте хируршките инструменти, да расчистиме една дилема или мит, помали ли се хируршките инструменти кои се применуваат во неонатална хирургија од инструментите кои се неопходни за класична хирургија кај адултни, односно возрастни? Да, меѓутоа тоа воопшто не е суштината. Не е тоа суштината, вака прецизни инструменти се неопходни во сите хируршки гранки. Значи и кај повозрастни пациенти во зависност од
Во зависност од патологијата која се лекува, се потребни соодветни инструменти, микрохируршки инструменти, така да димензиите не се пресудни. Во принцип, во суштина се помали вака, меѓутоа тоа не е воопшто пресудно. За секоја операција си постои инструментариум, си постои потрошен, вграден хируршки материјал кој што е понекогаш специфичен и со еден збор протокол. Димензиите се секогаш помали, меѓутоа не е тоа суштината. Не е суштината, така. Докторе, кои се најчестите состојби кај новороденчињата кои бараат хируршка интервенција? Да, вродените аномалии кои што бараат хируршка интервенција се на повеќе органи и системи, вклучително и кардиоваскуларниот систем, дигестивниот тракт, респираторниот систем и така натаму. Најчести се вродените аномалии на дигестивниот систем, односно на системот за исхрана. И тие ни се најчест предмет на работа. Кардиоваскуларните состојби се предмет на работа на уште една специфична хируршка гранка, тоа е детската и неонаталната кардиохирургија, тоа што претходно се работеше во мојата установа. Сега ние работиме претежно вродени аномалии на дигестивната цевка, на предниот стомачен зид, односно и на... Така, многу често се споменува како вродена аномалија диафрагмалната хернија. Кај деца, колку е честа ова состојба во однос на мали пациенти кои ги оперирате на вашата клиника? Добро, статистички не е една од најчестите, меѓутоа се јавува вродената диафрагмална хернија. Станува збор за еден дефект на диафрагмата. Тоа е еден мускул кој што е преграда помеѓу стомачната и градната шуплина. Доколку постои дефект на тој мускул, органите кои што припаѓаат на стомачната шуплина мигрираат во градната празнина, најчесто во левата градна шуплина. Постојат и таму поделби, меѓутоа ова е најчеста. И на тој начин доаѓа и до недоразвиеност на белодробното криво, односно хипоплазија на белодробното криво. И ова вродена аномалија бара оперативно лекување. Оперативното лекување се состои од хируршка интервенција со која се репозиционираат содржината која што не припаѓа на градната празнина назад во стомачната празнина. Тоа може да биде тенко, дебело црево, лиенот, некогаш дел од хепарот. И понатаму и реконструкција на мускулот, односно реконструкција на диафрагмата, за да се заврши хируршката интервенција. Понекогаш може тоа да биде во повеќе фази, доколку заради неразвиеност на стомачната празнина не може да се направи репозиција безбедна со затварање на стомачната празнина, се затвара само кожата со една артифицијална вентрална хернија, која што понатаму би се третирала во вторакт. Така, статистички, која е најчестата хируршка интервенција во неонаталната возраст? Најчести се атрезиите, односно непроодноста во делот на дигестивниот систем, на дигестивното црево, почнувајќи од езофагиалните, односно атрезиите на хранопроводот, завршувајќи со аноректалните малформации. Атрезиите на езофагус предпоставуваат дека при органогенезата не дошло до спојување на хранопроводот со желудникот. Тука најчесто постои и комуникација со дишното стебло, мајќи ги предвид ембриолошките карактеристики и развојот на дигестивното и трахеобронхијалното стебло во интраутериниот живот, може да се случи да има комуникација помеѓу
хранопроводот и еден од главните бронхи или трахеата, а да не е хранопроводот споен со желудникот. Тоа е состојба која што е инкомпатибилна со живот. Не треба, како и сите атрезии во дигестивната цевка, и треба веднаш животозагрозувачка, меѓутоа и инкомпатибилна со живот, што значи дека можеби не е веднаш животозагрозувачка, меѓутоа си бара, се поставува апсолутна индикација за оперативен третман. И во зависност од состојбата на детето и во зависност од типот на атрезијата се планира соодветен оперативен третман. И тие не се атрезиите на езофагус се повеќе групи, не е една категорија, и во зависност од типот на езофагиалната атрезија постојат повеќе тераписки пристапи, како од типот, така и од кондицијата на детето, родилната маса, присуството на коморбидитет и исто така го детерминира хируршкиот пристап и општата состојба на детето. Така. Докторе, колку често се среќавате, односно правите интервенции на вашата клиника кога децава се раѓаат со недоволно развиено или така да се изразам затворено црево кога говориме за дигестивниот тракт? Да, тие се најчесто, значи атрезиите на тенките црева. И атрезиите на тенките црева, како и атрезијата на езофагусот, само се пониски. Таа истата дигестивна цевка, меѓутоа се пониско во дигестивниот тракт, и тие се исто така инкомпатибилни со живот, доколку не се интервенира, детето не може да преживее. Во секој случај се работи за статистика. Најчести се оперативниот третман предпоставува лапаротомија, значи да се отвори абдоминалната шуплина и да се најде атретичниот дел на цревото, а понатаму се работи според наодот. Во последно време правиме и примарна реконструкција, односно воспоставување на дигестивен континуитет во еден акт. Меѓутоа секогаш има варијанти, некогаш може да се направи дигестивна комуникација со некоја деривациона процедура каде што е побезбедна постапката во прв акт, а потоа во втор акт да се затвори таа деривациона, таа деривација и да се воспостави соодветна пасажа на дигестивниот тракт. Така, тука може да ги поканиме нашите гледачи, доколку имате прашање, почитувани, може да се вклучите со вашето прашање директно во живо во програмата со јавување на телефонскиот број 02 3116 566. Мој гостин и соговорник во денешното издание на Добриот доктор е доктор Лазо Јовчевски, специјалист детски хирург и директор на клиниката за детска хирургија. Да, веќе имаме гледач на линија, ќе дадеме предности на нашите гледачи, па ќе продолжиме понатаму околу состојбите кои бараат итен хируршки третман во неонаталната возраст. Почитувани, во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме. Ме интересира едно прашање. Ќерката ми е оперирана пред 2-3 години од слепо црево, ама еве се жали на болки. Значи, сомачето нон-стоп ја боли. Дали тоа е последица на нешто од слепото црево или има некој друг проблем? Снимана е сегде, све е окей. Затоа ме интересира, доктор, ако може да ми одговори, дали... На која возраст е направена операцијата кај вашето детенце? На 7 години. Значи, веќе има 9-10 години, така? На 6, извинете, сега има 8. Сега 8, да. Во ред, ќе добиете одговор на конкретното прашање, но и совети и препораки дали се потребни некои дополнителни испитувања. Секој е добро, господје. Добро, благодарам на прашањето. Се случува, и тоа е веќе академски разговор, да и постоперативно постојат проблеми во смисла на болки во абдоменот, како што не е единствена причина за болка воспалението на слепото црево. Така, во моментот се решил проблемот со слепото црево, меѓутоа болките продолжиле. Јас сакам да ја поканам мајката
нашите врати се отворени, нека повели во среда во амбуланта за детска хирургија со детето и со комплетната документација. Сепак, за да дадам поконкретен совет, потребно е да се запознам со историјата на болеста, со медицинската документација и да направам објективен преглед на детето, па понатаму ќе претпоставиме и дополнителни исследувања доколку е потребно и се разбира дека ќе биде решен. Проблемот ја поканува мајката во среда во амбуланта за детска хирургија на клиника за детска хирургија. Така, со целокупната документација и историја од претходните интервенции. Докторе, еве го споменавме, го слушнавме слепото црево, дали тоа бара итна интервенција во неонатална возраст или се уште е рано и кои други состојби исто така не се ургентни, односно нема потреба веднаш после раѓањето во првите неколку дена да се прави хируршка интервенција? Воспалението на слепото црево или апендицитисот не е карактеристичен за оваа возраст, што не е тема на разговор. А некои состојби бараат итна интервенција. Кога има перфорација, кога има перфорација на цревото, кога во неонатална, односно постнаталната дијагностика ќе се види дека има пневмоперитонеално, односно присуство на слободен воздух во абдоминалната празнина, тогаш веднаш се индицира оперативен третман. Спомнавме диафрагмалната хернија како една неонатална патологија. Можам да кажам дека кај диафрагмалните хернии не е императив веднаш да се направи хируршка интервенција. Дури, ево, можам да кажам дека сум имал случаи каде што диафрагмалната хернија била случаен наход. Детето било... Последниот пациент кој што го опериравме со еден помлад колега беше на 2,5 месечна возраст, значи не во неонатална возраст, и наодот беше случаен при преглед заради некоја респираторна инфекција при имиджинг метода, значи при снимање на градниот кош, се видело дека постојат тенкоцревни виуги во градниот кош и на тој начин е поставена дијагноза во една доенечка возраст, значи не во неонатална возраст. Се разбира дека после соодветни подготовки беше детето оперирано, сега се наоѓа дома, се чувствува добро. За среќа немаше значајна хипоплазија на белиот дроб, веднаш постоперативно видовме дека има убава реекспанзија, убава бронховаскуларна шара и тоа е една успешна приказна. Исто така можем да кажам дека најстариот пациент кој што имал вродена диафрагмална хернија не бил препознаен, бил на 4,5 годишна возраст. Значи некои состојби не бараат итна хируршка интервенција. Се зависи од состојба на новороденчето. Дефинитивно, и тоа влегува во делот на предоперативната подготовка и протоколите кои што важат во лекување во делот за интензивна нега, кој што се занимава со подготовка, пери и постоперативно следење и лекување на децата во неонатална возраст. Така, имате исклучително добро опремена интензивна нега. Тука морам да ве пофалам, да и се грижите заедно со целокупниот персонал на клиниката и кај оние деца како не е неопходна хируршка интервенција, туку се оди со поинаков третман. Да, интензивната нега ми е во фокусот мене во моментов. И исто и претходно, бидејќи интензивната нега е кондиција sine qua non за успешна неонатална хирургија. Операциите во неонатална возраст, односно пациентите во неонатална возраст бараат и специфична предоперативна подготовка и следење, односно подготовка анестезиолошка од врвни професионалци кои што се занимаваат само со детска и неонатална анестезиологија и специфична постоперативна нега со интензивен мониторинг, интензивна следење, терапија и следење. Параметри. Значи, статистички е докажано дека успехот на неонаталните операции после отварањето на интензивната нега, односно
успехот него исходот. Од неонаталните операции после введувањето на интензивната нега на клиника за детска хирургија расте, а смртноста е намалена, баш заради тој постоперативен третман кој што е, ако не и повеќе битен од самиот оперативен третман. Мене како детски хирург, значи оперативниот третман ми е извесен и јасен, и затоа им се восхитувам и ги ценам колегите кои што после тоа го превземаат лекувањето на детето, тоа се интензивистите, анестезиолози, кои што работат на одделот за интензивна нега. Еве, честитки од нас до нив и да продолжат со успешната работа и понатаму да спасуваат што повеќе новороденчиња, пред се мали дечиња. Да ги слушнеме и следните гледачи, ќе продолжиме и понатаму околу другите аспекти на неонаталната хирургија. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Сакам да го прашам докторот за една состојба на мојот син и на внукот. На која возраст се децата? Вака, ќе ви кажам. Синот имаше само 10 години кога му се диагностицираше целијакија. Добро. Целијакијата доктор Груевска ја диагностицираше со биопсија. Така. Тогаш имаше детето 10 години. Се воспостави констатација дека треба да држи диета. Почнавме со безглутенска исхрана. После се направи втора биопсија и се утврди дека има напредок, дека организмот ја прима храната и дека нема здравствени проблеми. Така. И он е доживотно осуден на таква диета. Безглутенска исхрана, да. Така, меѓутоа, неговиот син на 15 години му се диагностираше целијакија. Ме интересира да ве прашам зошто е толку голема разликата во години за диагностицирање на целијакија? Нели може да се диагностицира од сам почеток, уште кога е детето на помала возраст? А дали детето на помала возраст е носено на испитувања предходно со оглед дека таткото веќе на 10 години имал генетски предиспозиции, не покажале ништо тестовите како помал? Не покажа ништо. Во ред, да. Иако денешниот гостин не е детски хирург, сепак ќе можеби ќе ви даде одговор на конкретното прашање кое е повеќе за педиатрите. Да, дефинитивно. Јас сакам добро, господјо, и вам и на останатите членови од семејството. Благодарам на прашањето на господјата. Сепак јас, нели, почитувам поделбата на трудот и професионалноста на колегите од клиниката за детски болести и мислам дека на одделот за гастроентерохепатологија на клиниката со која тесно соработуваме, работат врвни професионалци кои што ќе помогнат на господјата да го реши проблемот. Да, и едноставно да добие одговор. Да, во некои од наредните изданија ќе имаме и гости, како што и редовно имаме гастроентерохепатолози и останати специјалисти чија потесна специјалност е токму целијакијата. Ќе имате можност да се вклучите и да го поставите прашањето, но најдобри консултации сепак на одделот за гастроентерохепатологија на клиниката за детски болести. Да. Докторе, може ли овие состојби кои бараат итна хируршка интервенција, односно примена на неонаталната хирургија, да се откријат уште во време на бременост? Да. Тоа е многу важно. Најголем дел од нив може да се откријат во текот на пренаталниот скрининг, односно следењето на бременоста. Најчесто со ултразвучни методи, меѓутоа постојат и некои знаци, односно исто така кои што се утврдуваат во текот на пренаталниот скрининг. И ако не конкретна диагноза, барем може да се постави сомнение за постоење на некоја неонатална состојба. Зошто сакам да кажам дека ова битно? Битно е бидејќи дете кое што има диагностицирана пренатално некоја
болест, хируршка или состојба, би требало, ако не е од Скопје, да се транспортира и заедно со породувањето да се планира понатаму и трансфер на клиниката за детска хирургија и понатамошен оперативен третман. Тоа се вика интраутерин транспорт. Овие состојби за кои што зборувавме, например, диафрагмалните хернии или, например, состојбите кои што стручно ги нарекуваме целозоми, односно каде што постои дефект на предниот стомачен зид и органите се надвор од стомачот. Тие може да се утврдат при ехо прегледите при пренатален скрининг и тогаш тие породувања треба да се извршат исто во комплексот клиники Мајка Тереза, на клиниката за да може веднаш да се префрлат и веднаш да се планира оперативниот третман, односно следење и подготовка и оперативен третман. Не би требало да постои состојба која што не би требало да остане недиагностицирана, тоа се најнови протоколи, вклучително и во состојбите кои што се предмет на интерес на неонаталните хирурзи. Така, затоа е од клучна важност соработката помеѓу гинеколозите, конкретно гинекологот и акушерите, исто така, но и неонатолозите и вас, детските хирурзи, за да имате јасна представа што да очекувате. Тоа е точно детерминирано кој дел е чија одговорност, не одговорност, не чија работа. Така да гинекологот ја утврдува дијагнозата, понатаму постои оддел за интензивно лекување, односно неонатолошки оддел во клиниката за гинекологија и акушерство, каде што се подготвува детето и во комуникација со нас се врши тој трансфер на нашиот дел за интензивно лекување, каде што детскиот хирург понатаму превзема одговорност, односно го превзема лекувањето на детето. И ние тесно соработуваме секојдневно со колегите од гинекологија и акушерство, а понатаму и со колегите од клиниката за детски болести, кои што, например, после завршување на хируршкото лекување на одделот за неонатологија или на одделот за доенче ги превземат понекогаш пациентите за постоперативно, односно за понатамошно лекување. Некои состојби се кои што се дел од неонаталната хирургија се поврзани и со состојби кои што понатаму и доживотно се лекуваат, како што е цистичната фиброза, која што може да даде состојба на неонатален илеус, кој што се решава со оперативен третман, а понатаму, заради тоа што таа состојба е системска, оди детето понатаму во системот на лекување на клиниката за детски болести и се третира понатаму. Значи, ние тесно соработуваме. Така и треба. Докторе, како се подготвува едно новороденче, неонаталче за операција, имајќи во предвид дека, како што рековте, медицинската граница е до 28 дена, тоа е навистина многу мало бебче. Добро, оперативните третмани се веднаш после раѓање. И каква анестезија, всушност, како анестезијата делува врз бебенцето, дали е безбедна на толку мала возраст? Да, ова е убаво прашање кое што е битно и за јавноста и за родителите. Подготовката си има посебни протоколи. Значи, најпрвин детето треба да се стабилизира, да се земат соодветни проби од крв, хематолошки статус, ацидобазен статус и доколку е потребно да се коригира. Сето тоа го работат интензивистите кои што работат на мојата клиника во делот за интензивно лекување. Има и други протоколи, значи мора да се обезбеди венски пристап и во меѓувреме да тече и дијагностиката. Да се знае за што се работи. Некогаш и најчесто би требало, поготово вродените мани на дигестивната цевка, да бидат дијагностицирани само со една нативна рентгенграфија. Некогаш се потребни повеќе испитувања. Да, меѓутоа тој дел спаѓа во предоперативната подготовка. Обезбедена венска линија, растеретен желудник со црево кое што ги евакуира желудочните сокови,
понатаму коригирана внатрешна средина на детето, понатаму во соработка со другите установи се обезбедуваат соодветни крвни деривати и кога ќе се постави индикација за оперативно лекување, веќе настапуваме ние, детските хирурзи. Така. Се разбира дека сме претходно вклучени во диагностиката, тука да ги спомнеме колегите од Институтот за радиологија, кои што нели ја вршат радиолошката диагностика. Така. Докторе, кои се најголемите предизвици лично за вас при операција на новороденче и кое е најмалото детенце кое сте го оперирали? Предизвик е секое дете, секој живот да се спаси е предизвик. Така е. Не можам да се сетам кој е било најмало, меѓутоа некаде нели помеѓу 1 и 2 килограми родилна маса, дете со атрезија на хранопровод. Знаете како, не знам дали некој пред мене го кажал, меѓутоа за мене најдобра операција она која ќе ја заборавиш, значи која ќе има позитивен исход, ќе го испратиш детето на домашно лекување и како врсниците. И така, да, и ќе заборавиш дека си го оперирал. Мислам дека предизвикот е во делот нели на оперативната техника, во делот на коморбидитетите, може некој пациент да има засегање на други органи и системи. Меѓутоа, ето, нека не звучи нескромно, оперативниот дел, оперативната техника, благодарение на мојот ментор, професор Ацо Димов и на другите колеги, доктор Симеонов, од кој што сум се учил и надградувал, јас сметам дека го имам совладано, јас им се, уште еднаш ќе повторам, им се воодушевувам на колегите кои што понатаму го превземаат постинативното лекување. Да. Тие се за мене, според мене, клучниот фактор за добриот исход на лекувањето и на крајот на краиштата, значи суштината е да детето кое што ќе се роди со предизвик, односно со аномалија, да има понатаму соодветен раст, развој, живот, така, како и децата што не се оперирани, што се родиле без аномалија. Колку често се неопходни или потребни дополнителни операции или да речеме долгорочни контроли кај овие дечи? Да, веќе спомнав, кај некои состојби е потребно следење подолго трајно, кај некои пациенти кога се планира операција во повеќе фази, им се објаснува на родителите дека ќе следи уште една операција. Ние секогаш инсистираме да биде интервенцијата, односно сакаме кога ќе се заврши во еден акт, меѓутоа некогаш се потребни и дополнителни оперативни интервенции. Можат ли да се спречат, односно да се превенираат овие вродени аномалии, за да не дојде до примена на неонатална хирургија? Значи, некои се детерминирани од некои општи тератогени фактори, тука важат они општи препораки за избегнување на алкохол пушење. Така. При бременост, некои се и генетски детерминирани, и таму доаѓа во предвид. Да, меѓутоа таму доаѓа во предвид нешто што се вика генетско советување и скрининг. Не може да се превенираат ни едните ни другите, меѓутоа важат општите препораки и важи генетскиот скрининг. Така, докторе, бидејќи сме на самиот крај од емисијата, кој е вашиот совет до родителите чие новороденче има диагноза за која е потребна хируршка интервенција и како најчесто реагираат кога ќе слушнат дека туку што им се родило детенце и веднаш мора хируршки да биде третирано, односно лекувано? Сите знаеме за какви дечиња, односно бебчиња станува збор. Да, родителите реагираат со страв. Да. Оправдано. Тоа е за нив стрес. Да. Во поголем дел од случаите веќе се свесни, бидејќи во оној пренатален скрининг веќе постои или сомнение или воспоставена диагноза. И тој однос на докторот професионалец во делот на соопштување на
родителот, на состојбата на детето, јас го проучувам и од еден друг аспект сега во текот на мојата постдипломска надградба, во делот на етичкиот и во делот на социолошкиот аспект. Препорака за родителите е да веруваат на здравствените професионалци. Ние сме тука за нив, не само хирурзите, туку целиот тим кој што работи. И да се грижат и за собственото здравје, затоа што колку што му требаме ние на детето, потребна му е и родителската грижа. Така. Доктор, убава порака за крај. Ви благодарам што бевте гостин во денешното издание на Добриот доктор и со задоволство ве очекувам повторно да гостувате во емисијата, затоа што има и други теми од детската хирургија кои заслужуваат навистина внимание и пред се да споделите совети и искуства со нашите гледачи. Ми беше чест и задоволство. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и во понеделник. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија. Имајте убав викенд и грижете се за вашето здравје. Пријатно!